Еве во студиото, како што вечерва најавив, во топ тема гостуваат луѓето од Здравствениот дом Скопје, од Центарот за јавно здравје, а нешто подосна во топ тема ќе се вклучи и директорот на градската општа болница, доктор Христијан Костов. Добро вечер за моите гости, доктор Виктор Исјановски, директор на Здравствениот дом Скопје, и доктор Арбен Зебери, директор на Центарот за јавно здравје Скопје. Благодарам што дојдовте. Со оглед на тоа што најголемиот дел од работите што се одвиваат се токму преку вашите институции, имаме и многу прашања од гледачи на кои што вечерва ќе одговориме секако и на нашите, но за почеток од она што е последно како вест стигната, доктор Исјановски, има вест дека повторно починал затвореник во истражниот затвор. Не е позната причината за неговата смрт, меѓутоа дали и се земени брисови, како е постапено и дали имало знаци на COVID-19 кај овој затвореник? Ова лице кое што починало денеска околу 14:30 часот, моите последни информации во разговор со лекарот во затворот Шутка, со доктор Пиловски, е дека се работи за млада особа, не покажувала никакви знаци за COVID. Во текот на денешниот ден при последната проверка во 14 часот не се пожалил, дури и бил и весел. После тоа заминале да одморат, значи она попладневна, и од страна на затворските служби било констатирано дека тој починал. Немаме повеќе информации, повикана е итната медицинска помош, каде што лицето е констатирана смрт и е однесено во Институтот за судска медицина. Од оние штури податоци кои што ги имам сега, се работи за зависник, претежно на кокаин. Бил виден од психијатар крајот на февруари, каде што му е ординирана терапија. И тоа се сите информации кои што засега ги имаме, меѓутоа јас сметам дека не се работи за COVID, мислам дека се работи за нешто друго. Со оглед на тоа што вашите екипи ги земаат брисовите, земен ли е брис или допрва ќе се земе, дали и вие постапивте во овој случај во затворот? Не, сега за сега не е постапено од нашата страна, од екипите на Центарот за јавно здравје. Сигурно ако ќе му се земе бриз при обдукција во судска медицина и истиот ќе се однесе на испитување на Институтот за јавно здравје. И сега за сега од нашите екипи не биле во лице место за да се земе бриз. Беа ли во првиот случај кога имаше починато лице во истражниот затвор, за кој се утврди дека има COVID? Да, не само за тоа лице, туку во територијата на градот Скопје сите брисеви до сега што се скоро 3000 бриса се земени од почеток на ова пандемија во градот Скопје, сите се земени од страна на екипите од наши екипи од Центарот за јавно здравје, и сигурно и за првиот случај кој што беше диагностифициран во затворот во Шутка, беше земен бриз од наши екипи, не само за тој што е веќе почина, туку и сите контакти негови, па и на раководството на затворот Шутка, денеска ги добивме некои резултати од Колку теста направивте, какви се резултатите? Значи, вкупно се земни негде 38 теста во затворот Шутка и до сега сите обработени тестови се негативни. Тоа е добра вест. Да. Дали за состојбата во затворите ни се наметна како прво прашање, меѓутоа онака како што е организирана работата, закажувањето на брисевите се врши од страна на матичните лекари, кои што се наоѓаат или на поликлиниките. Која е всушност улогата на Здравствениот дом и што е разликата со она што го прават кај доктор Зибери? Затоа што луѓево не ја знаат сите процедурата на тоа како всушност функционира системот, и основното прашање е секогаш зошто некако многу трае додека закажат, додека се земе бриз, па да се чека резултатот. По препораките кои што ги добивме од Министерството за здравство, беше потребно да се најдат 4 локации. Во почетокот беа 3, па ги зголемивме на 4 локации. Многу е битно тие локации кои што се
во поликлиниките да бидат со башка влезови, да не бидат да поминуваат сите, значи и оние кои што одат за тестирање, и оние кои што одат за било каков преглед во поликлиниките. Затоа беше потребно да бидат со страничен влез, каде што луѓето ќе можат, значи и едните и другите да ги завршат своите здравствени обврски. Во почетокот најдовме 3 локации, тоа е поликлиниката Јане Самнански, поликлиниката Чаер и поликлиниката Ченто. Меѓутоа, таму работат екипи од Центарот за јавно здравје. Времето е од 08 до 14 часот, мислам. Потоа се пријави Авицена доброволно, значи побара и она локација каде може да донира тестови, значи таа лабораторија приватна да ги прави испитувањата. Дојдовме на идеја за поликлиниката Идади или Млин Балкан, како што ја знаат граѓаните. Таа исто така оделена со башка влез. Доколку Министерството побара и 5-та локација, ние сме спремни во поликлиниката Ѓорче Петров за да го офатиме тој дел на Скопје, затоа што таму има голем број на жители. Закажувањето оди преку матичните доктори, како што рековте и вие, по одреден епидемиолошки алгоритам, каде што пациентот кој што ќе ги каже своите симптоми има лесни, средни и тешки, и во зависност од симптоматологијата матичниот доктор преку мој термин го упатува во една од Тука се забелешките на граѓаните, некои велат дека многу чекаат за да стигнат до тој термин за тестирање. Зависи веројатно од симптоматологијата и од што? Па и од симптоматологијата, значи од тој алгоритам кој што го пополнуваат матичните доктори. Пациентите не мора да отидат лично кај матичниот доктор, него тоа може и телефонски да го направат. Јас мислам дека еве и доктор Зибери, ако грешам, нека ме исправи, мислам дека термините се на 10 минути закажувањата и дека здравствениот дом нема контрола на тој дел на мој термин, оди, мислам, преку Центарот за јавно здравје. Али нашата цел беше да здравствен дом пружи рака кон граѓаните, кон Центарот за јавно здравје и они со нивната услуга, Министерството да се земат што поголем број на брисеви за сите овие граѓани. Вие ги отстапивте просторите каде што всушност работат ваши екипи и тука се наметнува нели прашањето, знаеме ве колку пункти има, може и во Ѓорче да се отвори, почна и мобилни екипи, подоцна ќе го видиме и прилогот. Меѓутоа, зошто еве граѓаните имаат впечаток дека многу тешко закажуваат, некои од нив, не сите, некои велат дека побрзо, некои подоцна, а некои па дури велат и многу денови дека чекаат. Не, знаете што, значи сите граѓани кои што сакаат да се тестират, прво има еден алгоритам кој што го спомна и докторот. Тој алгоритам им е пратен на матичните лекари. Тој алгоритам е составен од стручната комисија при Министерството за здравство за заразни болести, значи од стручњаци, од луѓе епидемиолози, најповикани во државата, и во зависност од тоа дали и како ќе се пополни алгоритамот, тој автоматски ги селектира кој е тој што ќе може да се тестира и кој не треба да се тестира. Или кој побрзо може, кој подоцна. Да, прво ова е втор алгоритам што го имаме сега во моментот активен. Имавме еден, ако се сеќавате, додека ни беа отворени границите и таму има предност луѓе што идеа од кризните подрачја. Сега веќе границите се затворени и се водиме по друг алгоритам. Веројатно имаат предност тие што се во контакт со заразено лице? Предност прва, да. Првата предност е луѓе кои што биле во контакт со веќе некој диагностифициран, значи тие по автоматизам се тестираат, луѓе кои што имаат класични симптоми на COVID-19 и тие не може системот да не ги прифати, така да според моите информации, зашто како што кажа и колегата, нивните се локациите, но тимовите се наши од институтот од Центарот за јавно здравје. И јас секој ден имам состанок со докторите кои што се на пунктовите и верујте дека секој ден имаме по еден или двајца кои што веќе се пријавени, а не иде да се тестират. Да. И тоа еве колку се чека на закажување на тестот? Тоа од информациите што ги имам јас, верујте ми дека не се чека за тестирање. Тој што ги исполнува, значи ако алгоритмот покажува дека треба да се тестира, сигурно се тестира. Освен ова, имаме, вие пред малку спомнавте дека ние имаме, освен овие екипи 4 што се веќе познати во територијата на град Скопје, ние имаме уште 4 други мобилни екипи. Значи исто така нашите екипи одат
на лице место и по домовите и по куќите на луѓето, кои што исто така. Колку се бројот на тие екипи? 4 екипи имаме кои што се мобилни во Скопје и нашите екипи, значи нашите епидемиолози не е само сега кога е веќе по проширена, да речам, болеста, ние уште од почетокот на ова пандемија, уште ако се сеќавате кога почнавме луѓето да ги пречекаме во аеродромот во Скопје, со термокамера, значи од тогаш ние во континуитет сме меѓутоа знаете зашто ве прашувам? Се случи да пациенти починаат, а отпосле се види дека имале ковид. Некои велат него дочекале тестирањето, велат нивните роднини, а веќе починале од ковид. Од тука прашањето дали можеби треба некаков начин за да се провери подобри и преиспита. Сакам да кажам дека вака, ние имаме 4 пункта. Во секој пункт негде околу 30 бриса дневно се земат. Освен овие 30 бриса, ние и 4 екипи кои што одат по домовите, рачунај секој прв контакт на луѓето, прво од семејството, негде по 10 се први контакти што ги тестираме. Значи, толкав е и капацитетот на Институтот за јавно здравје колку може да тестира. И затоа еве се вклучија и неколку приватни лаборатории да помагаат, еве ветерина во најава, министерот пред некој ден кажа дека и МАНУ ќе се вклучи. Исто така користам прилика од ова студио да известам дека и ние сме при крај со подготовките и ние како Центар за јавно здравје ќе почнеме со тестирањето многу брзо. Ќе имате лабораторија во институтот? Да. Во центарот. И таму ќе ги носите од граѓаните од Скопје исто така се толков капацитет колку ќе имаме, исто така и таму ќе се тестираат граѓаните. Ова покажем, извини Лупеско, ова покаже дека се потребни вакви што повеќе лаборатории. Да. Значи да се опфатат со повеќе луѓе, да се опфатат повеќе луѓе. Не може здравствен дом кој што го покрива цело Скопје, значи голем број на жители, да нема своја лабораторија. Или војна болница да нема своја лабораторија. Значи не е лошо една ваква микробиолошка лабораторија да имаат поголемите здравствени организации во иднина за не дај Боже други епидемии, пандемии, како и да ги наречеме, за што побрзо да се прават тестовите. Центарот за јавно здравје, здравствен дом центарот, сите учествуваме активно. Меѓутоа таа лабораторија не може да ги исполни толку брзо капацитетите. Иако што реално институтот работи и по 3 смени, но меѓутоа не може да постигне во вакви околности. Прашање е нели што се најави МАНУ кога ќе почне да работи, ветеринарниот веќе почна, судска медицина ќе ги врши само тие постмортем, а еве добра вест е дека и ќе постои ваму. Меѓутоа за да се сватат работите, здравствениот дом работи со редовни пациенти и со закажување на луѓето што се за COVID-19. Како се организирани смените, затоа што имаше, например, поплаки од одредени поликлиники, дека првата смена функционира, втората смена веќе дел од нив не примале пациенти. Некои дури велеле дека од 14 часот ќе дојдат на работа, во 16 почнува полициски час, па не може да дојдат на работа. Можете ли да ни кажете кои матични лекари и како ја вршат работава со алгоритмите, а кои примаат пациенти за да не се случи некој да биде вратен и да не биде примен ако треба да биде. Вака да објаснам па на граѓаните, значи поликлиниките во здравствен дом Скопје, значи сите вработени од прогласувањето на вонредната состојба. Ниеден лекар или доктор, медицински или немедицински кадар не е ослободен. Ние работиме во 2 смени во сите поликлиники. Тоа значи нема полициски час за матичните лекари, веројатно имаат дозвола. Нема, матичните лекари, значи матичните лекари не ги контролира здравствениот дом. Они се само концесионери во нашите здравствени домови. Сите служби, специјалистички или примарна здравствена заштита или било кој стоматолошка, функционираат со полна пара. Ние во ниеден момент не сме рекле дека втора смена нема да има. Ги следиме, значи, Министерството како ќе ни наложи, така работиме. Итната медицинска помош работи 24 часа. Еве сега да ви дадам пример. За великденските празници како ќе биде. Итната медицинска помош работи 24 часа.
Дежурните објекти, каде што ги имаме дежурните амбуланти, исто работат во сите поголеми поликлиники. Од поликлиника Ченто, Драчево, па до поликлиника Ѓорче Петров. Потоа, во петок, значи, кога ќе заврши петок како ден, саботата треба да преземат матичните доктори. Значи, од Сабајле, од 07:30 часот, прва смена и втора смена до 19:30 часот. Тоа е за во сабота. Во сабота во поликлиниката Букуреш ќе функционира дежурната специјалистичка служба од 07 до 14 часот. Кога ќе заврши на матичните доктори смената во сабота, веќе здравствениот дом тука настапува тек до вторник Сабајле до 07:30 часот. Значи вие работите празникот, понеделникот и кај нас вторникот? нема, значи здравствениот дом нема стоп. Значи нема стоп. Плюс воведовме 3 пункта каде што имаме 24/7, кажано, стоматолошка заштита. Тука е домашната посета. Значи домашната посета работи од некаде само од 07 часот па Сабајле до 19 во работните денови. За време на викенд работат од 07 до 14 часот домашната посета. А итната медицинска помош работи 24 часа. Меѓутоа не сте одговорни доколку некој матичен лекар ја затвори ординацијата, е концесионер во здравствениот дом. Да. И така всушност пациентите може би нема да добијат таа услуга. Тоа е прашање, на пример, ова е Скопје и Охриѓани ми го поставија истото прашање. Зошто се случува приватните матични лекари да ги затвараат ординациите и да не можат да ги примат пациентите? Да речеме во три поликлиники, ќе го земеме Битпазар, ќе го земеме Млин Балкан и ќе го земеме МВР. Таму каде што се концесионерите, значи, они сами си се координираат и они сами си се организираат и сами па си прават распоред, значи за текот па на месецот здравствениот дом не прави и они се контролираат од страна па на фондот за здравство. Ние минатиот пат имавме инспекција во неколку објекти каде што точно не ги затекнаа матичните доктори од XX причини, меѓутоа тоа го води фондот, не го водиме ние. Фондот па ги фондот. Вие само им го давате простор. Меѓутоа што се однесува и до вашиот персонал, дали имате доволно персонал за да ги обслужи и дали се доволно обучени за да може да одговорат на задачата, затоа што токму вашиот кадар е он кој што ги зима брисевите, за кој што факт е колку брисеви, колку досега има направено негде 3000 во територијата на градот Скопје. Да, дали имате или дали примивте нови и дали ги обучивте? Вака, ние во нормални услови имаме 6 екипи на епидемиолози во Центарот за јавно здравје Скопје, но со одлука на Министерството и на владата, се знае како што кажа и докторот, ние ги повлековме сите наши специјализанти кои што ни беа на специјализација и сите сега во моментот ги изголемивме за плюс 6 екипи. Сега имаме 12 екипи на располагање и се покажа и од резултатите добиени од тестовите колку се позитивни во Скопје, се покажа дека сега за сега реално одлично го покриваме теренот и имаме доволен капацитет за да може во право време и на сегде да се стигнува и за среќа нашите екипи, значи нашите епидемиолози се реално, јас би рекол, меѓу најобучените во целокупната ова работа и за среќа кај нас немаме ниту еден до сега заразен со COVID-19, што е за пофалба и се надевам дека и понатаму ќе продолжиме со ваков интензитет и ќе бидеме во можност да ги служиме сите граѓани во територијата на градот Скопје и да им се излезе во пресрет на сите и да може секој кој што реално има симптоми или бил во контакт со некој што е веќе диагностифициран да биде тестиран и исто време да му се даде на време резултат. Што се однесува до заштитата на вработените, за жал се појави во здравствен дом во една поликлиника, потоа не знам каде, колку има работници медицински од здравствениот дом кои што имаат COVID-19? Во здравствениот дом Скопје има 4 вработени. Се работи за едно лице шофер од итната медицинска помош, кој бил асимптоматски по негово кажување, сам на своја рака решил да се тестира, тестот бил позитивен. Меѓутоа, по кажување на управничката и на неговите колеги, пријатели, он бил доста солиден во тој дел,
значи стално бил заштитен, никогаш не излегал без заштита. Сега тоа треба да кажат епидемиолозите како заболел. Имаме една сестра. Немате одговор за него како заболел, дали бил во странство, во соседна држава или слично? Воопшто не бил, значи, меѓутоа е многу ревносен како шофер, се грижил за сите работи според оние протоколи кои што ги следиме од СЗО и од Министерството за здравство. Медицинската сестра е од домашна посета, таа е заразена, за неј се знаеме, од пациент кој што бил повикан на домашната посета. Кој што не пријавил дека го чека тестот за ковид? Не пријавил, да, еден апел до граѓаните, да доколку им е потребна било каква акутна или хронична терапија на телефонот кога ќе се јават 194, да пријават дали им е потребно домашна посета или им е потребно итна медицинска помош. Затоа што во почетокот, кога се случуваше тоа, домашната посета беше заштитена само со ракавици, маски и со мантили. Меѓутоа, итната медицинска помош е на едно многу завидно ниво, каде што одат со скафандери, калјачи, капи, наочари, значи... Да, мислам дека имаме инсерти од брзата помош, може и колегата да ги пушти. Така, и лицето повикало, значи се јавило на бројот 194, кој што граѓаните мора да знаат дека тој се снима, разговор, и е повикана домашна посета, а знаело дека е позитивно. Значи не повикала брза помош за да се направи разлика зашто не била целосно така, точно, да. заштитена Повикал со домашна скафандер. посета за давање на инфузија. Докторот и шоферот кои што биле заедно со медицинската сестра се негативни на двата земени бриса. Сестрата е при вториот брис, при првиот е негативна, при вториот е позитивна, значи на COVID-19. Имаме една телефониска која што е од поликлиниката Чаир и она самата не знае, ги следела упатствата, како се заразила, не била надвор, не била во странство. И четвртата е сестра од поликлиниката исто Чаир, од Ченто, од интернистичката служба, меѓутоа таа била во контакт со својата сестра која што била позитивна. Сега битно е прашањето, значи колку мина од нив се заразуваат од пациенти или се заразиле од лице од надвор. Факт е дека се заразила домашната посета сестрата затоа што лицето не е известила и не можела да знае. Меѓутоа тезата ми е и она што го кажа Караджовски, иако звучеше грубо, меѓутоа например на одредени клиники ни се потврди дека некои од медицинските лица не заболуваат од пациенти, заболуваат од надвор, а всушност го шират вирусот меѓу своите колеги. Па затоа тој кажа дека пушат цигари, пијат кафе и му и така го шират. Да, држи тоа што го кажа доктор Караджовски. Во случајов има и од надвор, значи донесен Па и од надвор има донесено, ние препорачуваме на целиот медицински персонал да има едно растојание, да не се собираат на кафе, цигари, затоа што се вадат тука маските, се вадат ракавиците. Вие имате контакт, не знаете тоа лице кое што сте го сретнале надвор, не мора во самата поликлиника, дали имало контакт или немало контакт. Меѓутоа ние препорачуваме да се избегнат сега тие малце социјални дружби кои што се ги имаат колегите меѓу нив, али од овој број што го имаме ние 4 во здравствениот дом на 1150 до 1200 вработени ние имаме, значи за сега се држиме добро и верувам дека и во иднина ќе остане така. И мислам дека луѓето во здравствениот дом, значи дали е тоа медицински или немедицински кадар, се придржуваат кон правилата и кон насоките кои што ни се дадени од страна на Министерството за здравство. Во овој контекст и прашањето до вас како епидемиолози кои ги правите анализите за кластерите во голем број случаи, што е специфика за медицинските работници? За жал, мислам дека последните бројки се над 120, дека има вкупно на целата територија на државата, не го имам вкупниот број за Скопје колку е. Меѓутоа, дали како всушност се обработуваат кластерите кај нив, колку е процентот, не знам дали воопшто имате таков податок, се оние што се заразиле од некој од надвор па го донеле вирусот во медицинскиот центар или болница, а колку од пациенти? Не, јас како што кажав, значи во нашиот центар нема досега некој диагностифициран. Да, така е, негде 122 здравствени работници во вкупниот број од заразени се досега диагностифицирани и значи можно е, се случува, значи од надвор да биде некој значи инфициран, но претежно здравствените работници кај нас, барем во Центарот за јавно здравје, знаат убаво да се однесуваат, имаат искуство, обучени се за вакви
вакви пандемии и епидемии. Дали вие ги работите кластерите и имате сознание од прилика како всушност дошла до заразата? Немаме до сега таков податок. Мислам дека сигурно во иднина ќе се направи и уште една студија како дошол до толков број на здравствени работници да се заразат, но јас тука сакам да укажам само на некои факти, да споредиме наши бројки на заразени здравствени работници и со други земји. Еве да земеме пример Италија, Шпанија. Ние се движиме тука во некои бројки од прилика. Ако се 122, тие се од прилика 10% од вкупната бројка. Знаеме дека Шпанија има 14% од заразените. И значи кога ќе работиш со таква структура на луѓе, значи кои што реално се позитивни на COVID-19, се случува да и некој здравствен работник не сакајки па да се во однос на едукацијата, вашите епидемиолози тоа го знаат од претходно, дали тие врше едукација на други медицински работници или каде што имавме време да се вршеше едукација и телефонски се консултира многу здравствени установи, но сега знаеме дека ова пандемија дојде многу брзо и не знам колку имаше точно време да може да се обучат луѓето, зашто знаеме ние, значи од првиот случај кога беше диагностифициран кон крајот на февруари, за еден месец ние имаме веќе скоро 1000 луѓе кои што се заболени, скоро во целата држава. И повторно прашањето што се наметнува, еве велат гледачите, зошто на некои лица се прават 3 тестирања, на некои не може ниту еднаш? Знаете како и сами кажуваме дека првиот пат медицинскиот работник бил негативен, потоа бил позитивен. Како одредувате како епидемиолози кој колку пати ќе се тестира за да се дознае вистината? Значи има еден протокол. Сите луѓе кои што се позитивни на првиот тест одат, тие што се со потешка симптоматологија се лечат на клиниката за инфективни болести. Некои исто така се во самоизолација во нивните домови, кои што нема некоја тешка клиничка слика. Меѓутоа како ќе одредите ако е некој негативен дека повторно треба да се тестира значи, за да видиме? Значи тоа е протокол кај сите исто. Кај сите исто. Секој кој што ќе заврши тој 14 дена од кога првиот пат е тестиран, се тестира по втор пат тоа му доаѓа. И после од првиот тест, без разлика дали е позитивен или негативен, се прави после 48 часа уште еден тест. Кога ќе се покажат на двете контролни теста негативен, тогаш се смета дека пациентот е излечен. Значи, ова е протокол кој што се следи кај сите пациенти, зборувам за пациенти кои што веќе се позитивни. Иначе да, факт е дека негде може да биде тестот и лажен позитивен и лажен негативен. Така тоа се случи со пациентката која почина во Куманово, првата кај што имаше 2 негативни теста, постмортем се утврди дека е позитивна. Зошто тоа значи има сензитивност на тестовите, факт е, и тоа сегде е така, не можеме да речеме дека тестот е 100% точен или сигурен, но до сега се покажа дека грешките се многу минимални. За да видиме како работат вашите екипи, утрово отидовме да ги пресретнеме во центарот кај вас и да видиме како всушност работат на терен. Павле Беловски беше со нив, па да ја покажеме и еве неговата репортажа како е на терен да се земаат брисеви. Граѓаните ги препознаваат по впечатливите бели скафандри, ракавици со покриени лица, но за таа маска се кријат луѓето од епидемиолошката служба при Центарот за јавно здравје, кои одат од дом во дом за да го пронајдат коронавирусот. Располагаме со 3 екипи, работиме со 3 екипи кои работат на терен, деноноќно, без разлика во кој дел од времето за кој се работи, дали е празник, дали е недела, дали е сабота, дали е полициски час или не, ние сме цело време присутни на терен. Нивниот штаб е сместен во Центарот за јавно здравје. Не може да се стаса до нив без прито да се направи задолжителна дезинфекција. Иако сеат страв со својата појава и задолжителна опрема, внатре не пречека пријатна и колегијална атмосфера. Ова ни се колегите пред да излезат на терен. Тука се колегите. Овде сте најсигурни. Камерата на Телма го пратеше целиот процес од моментот кога граѓанин ќе се јави да пријави дека се сомнева дека имал контакт со заразен, преку спроведувањето на епидемиолошка анкета и одлуката кој и кога ќе биде тестиран. Рачуна дека си веќе излекуван. Така Горан. Да. Кога ќе се вратиш дома ќе треба да бидеш во самоизолација.
Откако лекарите во неколку изолирани канцеларии ќе ги спроведат анкетите по телефон и ќе ги соберат информациите, налозите се носат кај шефот на техничката служба, кој ги распределува и формира екипите. Хитност, која веќе пишано. Да, и Наташа сигурно. Добро. Окей. Да, тоа е тоа. Искачаат на терен и зимаат од 40 до 60 бриса, се работи значи за 40 до 60 објекти. Значи на цела територија на Скопје, без разлика дали се наоѓа, еве денеска имаме и патишка река за зимање. И од тука започнува за нив најтешкиот дел, или како што велат, да влезат во белиот застрашувачки скафандер. Кој што со која сме ние, како изгледа и на скафандерот плюс маската. Возилото се подготвува, а во багажникот се складира секој налог има соодветна епрувета за бриз од нос и грло. Екипата тргна во тестирање. Прво стасува телефонскиот повик за најава, кој најчесто ги радува граѓаните кои се во самоизолација. Двајца граѓани сместени во хотелот Капитол ги очекуваат техничките служби да земат бриз од Центарот за јавно здравје, односно последниот и трет бриз, за да може да им се укине решението за самоизолација и да се вратат по нормалниот живот. Објективот на Телма мораше да се затвори накратко, бидејќи локацијата и идентитетот на тестираните граѓани мора да остане таен. Зашто питани и дадија? Истече. Веќе контаминира све. А со ова ја го измислив. Откако работата е успешно завршена и брисот се најде во пластичните епрувети, патувањето до наредната адреса може да продолжи со песна. Сепак протоколите за безбедност се најсериозни кај овие здравствени работници. По завршувањето на земање бриз се отстранува едниот слој ракавици и се заменува со нови, а кога возилото и тимот ќе се вратат во својата база, следи целосна дезинфекција. Преку 700 теренски брисеви и уште 300 во новоотворените 4 центри низ Скопје, епидемиолошката служба продолжува со теренска работа и понатаму. Тројца од нив и самите го минале процесот на тестирање по сомнеш од заразата, но за среќа на нив и службата тестовите биле негативни. Еве вака изгледа на терен за земањето на брисевите. Ова е вели опрема за здравствените работници и ова е препорачено на ниво на лична заштита, опрема според преваленција, може камерата да покажа. Ова, докторе, го имаат сите здравствени работници во здравствените домови, во центрите, за да се види кој ниво на заштита треба да имаат? Така, да. Значи, по препораките на Министерството, ние ги следиме протоколите и сите оние информации кои што ќе ги добиеме од Министерството во однос на личната заштита, начинот на работа, се препраќаат, значи, до управниците, раководителите, а потоа и до севкупниот медицински персонал, како треба да се однесува. Тука е поделено на зони. Зелена зона, стандардна опрема, жолта зона, потенцијални, кај што имам потенцијална зараза, и црвената, кај што е опрема за високоризични од COVID-19. Во зависност, нашите, зашто ние, како што кажавме, сме директно на терен, кај што се зима бриз и не знаеме сега дали се работи за позитивни или негативни случаи. Меѓутоа, колкава е количината до сега што се потрошили, да речеме, на ракавици, заштитни маски и... Па јас извадив некои податоци денеска, значи, маски, здравствен дом Скопје од 1.3 до 14.4 има потрошено 48.100 маски. Има потрошено ракавици 230.000 пара ракавици. Имате доволно? За сега имаме доволно, ние набавуваме. Во оној дел кај што не треба да се штеди, не штедиме. Средствата ги пренаменуваме ако сме планирале нешто во јануари за друго да бидат средствата за обнова, за реконструкција. Сега тие пари ги пренаменуваме пред се за лична заштита. Имаме набавено скафандери, околу 3000 скафандери, значи за месец дена. Скафандерите претежно ги даваме на екипите нит на медицинска помош, на домашната посета, меѓутоа тоа се набавува све во еден континуитет. Во однос на тестирањата, има дилеми и има и критики пак,
дека Македонија не доволно тестови прави. И сега зборувам и на целата територија, меѓутоа и по градове. Например, градоначалникот Таравари пред некој ден во ова студио се јави и кажа дека Гостивар нема доволно тестови. Поплаката е дека ако се споредиме со една Словенија, се гледа дека кај нас е многу помал бројот на тестови, таму мислам дека веќе и при кај се со мерките можеби околу 29.000 тестови се направени, ако не се лажам, последна бројка што има видено за разлика од нашите бројки. Знаете што се однесува до тестирањето, јас би рекол дека Македонија е лидер во Балканот што се однесува до бројот на тестирања. Кога ќе ги земеме предвид тука земите околу нас, тука ги можем да ги вклучуваме и Хрватска, Албанија, Бугарија, Србија. Значи, ние сме, да, факт е дека само Словенија е пред нас, ние сме со Хрватска негде во иста бројка. Само да споредам, како што кажав и порано, во територијата на градот Скопје ние досега сме тестирале скоро 3000 луѓе, а во целата територија на Република Северна Македонија се направени вкупно 10.000 тестови, што е уопшто не е мал број кога ќе споредиме број на милион жители. Да, меѓутоа има некои податоци кои ми збунуваат. Ја спомнавте Бугарија, која што има 7 милиони и повеќе жители, која што нема волку рестриктивни мерки. Меѓутоа има заболени 720, можеби се сеја излекувани над 80, починати 35. Ние сме со 2 милиони жители, имаме воредна состојба, имаме полициски час, пензионерите се во карантин, децата не одат на школа, заболени над 900, излекувани над 80, починати 44. Ние сме имале прв регистриран случај на 6.3, тие имале на 8.3. Тогаш имале 4, а ние имаме 1. Дали, значи, еве, Бугарија некако успева да се избори со пандемијата во однос на бројот на жители, според овие податоци? Јас не сум убеден дека тие бројки се релевантни од Бугарија, реално, и сметам дека нашите бројки и нашите информации, верувајте ми дека детално, секој ден, се пренесуваат, се рапортираат пред јавноста. И еве само вие спомнавте Бугарија, јас ќе ви давам пример, еве Албанија. Албанија отприлика горе-доле сме тука со бројот на жителите. Ние имаме досега, како што кажав, 10.000 теста, тие имат 4.000 теста направени. И нормално дека бројката кај нив ќе биде помалку во споредба со нашата. Исто се однесува и за Бугарија. Мислите дека тие не прават доволно тестови? Да, тие не прават доволно тестови и не знам колку се нивните информации целосни што се однесува за јавност. Неколку прашања кои што се однесуваат и на оние здравствени домови што вие ги имате под капата. Например, медицина на трудот е во ваша ингеренција? Не. Медицина, институтот, значи медицина на трудот не е под нас, тоа е во ЧАЕ. Дали тие ги проверуваат овие што одат на работа, како што се големите хали работниците? Сигурно, мислам дека тоа порано беше во склоп на здравствен дом Скопје, али веќе подолго време не е под склоп. Не е под вас. Да. А меѓутоа од другите пациенти, како што кажав, например, ме зачуди податокот дека се уште се вршат систематски прегледи и според упатствата тие се сега само во амбулантата на МВР. Сметате ли дека во вакво време треба да се продолжи со вршењето на систематски прегледи, особено пак ако е сконцентрирана само во една, не знам дали е тоа амбуланта или поликлиника сега? Вие знаете дека здравствен дом Скопје на територијата на градот Скопје ги вршеше систематските прегледи. Од пред месец и пол до 2 владата забрани на Република Северна Македонија да се стопираат систематските прегледи. Ние постапивме така. Меѓутоа, кај одредени фирми кои што работат и трета смена, значи воведат трета смена, да речеме на фармацевска куќа гигант како Алкалоид, има потреба да вработи луѓе. За да ги вработи тие луѓе, мора да се направи систематски преглед. Ние во Комисијата за заразни заболувања размисливме еден објект, конкретно поликлиниката МВР, да се ослободи од пациенти, затоа што тука блиску ви е и Дадија, тука ви е блиску Јанеп, Сандански, значи имате други поликлиники каде што граѓаните можат да ја завршат својата здравствена работа или потреба која што ја имаат,
и добивме решение и насоки од владата да една поликлиника ги врши овие систематски прегледи, каде што лицата кои што ќе дојдат за систематски преглед, ние почнавме прв пат сега од понеделникот да ги вршиме систематските прегледи. Конкретно Алкалоид ги прави сега систематските. Бројката е некаде од 40 до 60 лица кои што треба за превработување и имаме најави дури и од повеќе комори во нашата држава дека сакаат, имаат потреба од систематски прегледи. На тој начин што одделивме една поликлиника е добро, затоа што нема да има мешање, нити со надворешни пациенти, нити со ништо, него конкретно лицата им се дава маска, им се даваат ракавици да се направи тој систематски преглед, што за мене е одлична работа. Фирмите сега не треба да трпат. А дали се одвива редовната вакцинација на деца? Било да се, значи има календарот по кој што треба да се оди за имунизација? Во почетокот, значи пред да биде пандемијата, редовно се одвиваше за предшколска и за школска возраст. Меѓутоа, поради големиот наплив на пациенти во другите поликлиники, решивме со Министерството да вакциналните пунктови, вакцината беше од 12 до 15 часот, меѓутоа со до 18, пардон, меѓутоа со воведувањето на полицискиот час дојдовме до 15 часот. Бројките кои што јас ги извадив и ги имам сега во 13 вакцинални пунктови, вкупно од 1.3 до 14.4 заинтересираноста на граѓаните е огромна, збориме за предшколските деца и вкупната бројка е 3348 деца вакцинирани само за 45 дена. Значи луѓето, граѓаните сватија на нашата држава колку е потребна таа вакцина, дали таа вакцина штити, дали не штити, меѓутоа бројките покажуваат дека имаме една солидна бројка во време на пандемија. Па може ги поттикнала пандемијата да размислат дека вакцинацијата е превентива и заштита. Да, јас верувам и затоа и го намаливме работното време, да нема контакт со другите, да е помал контактот и да можат родителите според полицискиот час, според све да ги носат своите деца. Имаше една теза дека вакцината, посебно БСЖ вакцината, може да биде една заштита, зашто се покажа, например, кај земјите како што сме ние од бивша Југославија, дека кај нас се знае дека БСЖ вакцината е задолжителна, и се покажа дека и затоа можеби имаме помали бројки во споредба со европските земји кај што е таму не е задолжителна БСЖ вакцината. Меѓутоа, она што е интересно, вие вршите вакцинација против грипот, против сезонскиот грип. Особено е добро што по старите лица ја применуваат оваа вакцина. И тоа беше бесплатно за пензионерите оваа година. Дали голем број на лица ја примија таа вакцина, не знам тоа дали воопшто сега може од ковид да ги заштити, меѓутоа прашањето ми е, и вие сами во јавноста го наметнавте, а потоа и министерот Филипче, колкава е бројката на заболени со сезонски грип во Скопје и дали тоа може да биде показател и треба да се истражува дали во тоа време постоел COVID-19? Да, факт е, јас во неколку наврати спомнав дека ова година реално имавме една бројка доста повисока од нормалната која што се очекува за сезонски грип и бројките во целата територија на Република Северна Македонија покажуваат негде 17.000 луѓе се запишани како, значи се водени како луѓе значи пациенти кои што биле заболени од сезонски грип и што според мене малку е тука ќе дојде време кога ќе се направат и студии и анализи дали всушност ние коронавирусот бил присутен кај нас порано од првиот случај. Тоа значи некаде јануари, февруари? Јануари, да. Зашто првиот случај знаеме дека на 26 февруари беше диагностифициран и сега дали сме имале коронавирус и порано, тоа јас мислам дека прво приоритетите ни се на сите здравствени установи да се помине ова ситуација сега која што е поалармантна и побитна, па после ќе се навратиме, ќе анализираме од материјалите што се во институтот. Да, ДЕБР ќе биде подложена една анкета, да речеме посеопфатна сега после карантинот, која што треба да покаже. Да, и ќе покаже дали всушност јас кога сум ја покренал таа дилема дека дали во Македонија може да било присутен вирусот уште порано од првиот случај, сум имал во факт неколку работи, неколку причини. Ако во Кина ние декември месец веќе таму беше прогласена епидемија,
Знаете, во денешно време комуникацијата на луѓето е многу фреквентна, многу брза, многу не може да исклучиш ти дека не сме имале некој контакт кој што бил од Кина во јануари месец во нашата држава. Меѓутоа немаше смртни случаи. Колку не знаме бројот на починати оваа година од сезонски грип? Да, беше мал број. Беше мал број према минатата година кога беше загрижувачки број. Да, беше мал број. Направивме една добра соработка. Да, направивме уште една добра соработка што треба да се спомне дека порано само кај нас во центарот се вршеше вакцинација. Ние во договор, значи со Министерството за здравство и со здравствен дом договоривме прв пат ова сезона се вакцинираше и по здравствените домови. Во Ѓорче, така се зголеми бројот на вакцинирани лица. Опфатноста фактички на луѓето. Меѓутоа видете има неколку дилеми. Смртноста беше помала од лани, од друга страна пак дилема наметна случајот во Велес, каде што постмортем се појави дека постои и прашањето е дека ако лицата починале во јануари, тогаш е многу порано дојден ковидот, ако тоа се испостави и сега повторно е земен бриз на судска медицина, извршена обдукција и слично. Колку ова е возможно, не знам, затоа што ова ќе настави во едни светски стандарди за правење на некои сосема нови епидемиолошки анализи. Да, така е, значи ќе треба, како што кажав, ќе треба една потемелна студија за ние точно да знаеме кога точно сме имале ние првиот случај позитивен во нашата држава. Сега не е време, зашто сме фокусирани на други приоритети, па кога ќе бидеме во можност тоа да го направиме, ние како Центар за јавно здравје, нашите епидемиолози, нашите служби сигурно ќе излезат ќе ги направат тие тестови и со детали кога точно ние сме го имале првиот случај. За крај едно прашање од вашата област, затоа што вие специјализација психијатрија. Колку и како сметате дека не само како може да придонесат овие карантински не мерки, туку полициски часови кои што ќе не држат повеќе од 80 часа сега за празникот, и како тие ќе делуваат на луѓето, па ако направиме сега па и една паралела. Знаете како е на кучињата им е дозволено да се движат во одредено време, затоа што е нормално, секој има потреби. Добро што прифатија дека и на лицата со посебни потреби, децата со аутизам. Меѓутоа што со другите деца на возраст, да речеме до 7 години, кои што им е потребна можеби да излезат надвор и прошетка и слично, како мислите дека ова ќе делува на психата на луѓето, лечејќи го ковидот, да не се продуцираат некои други за жал работи што нема да бидат добри по здравјето, психичкото здравје на луѓето? Видете како член. Загрижува ли тоа? Па мене искрено малце ме загрижува, меѓутоа пред се сега го ставам фокусот на оваа пандемија која што се појави, пред се ми е битен животот. Затоа што вчера видов една многу добра слика каде што кралицата на Велика Британија вика ќе се сретнеме со нашите семејства повторно, ќе се сретнеме повторно со нашите пријатели, ќе се сретнеме повторно сите заедно. Една многу убава порака. Јас како член на Комисијата за заразни заболувања, тоа доаѓа по функција како директор на Здравствениот дом Скопје, предложив да полицискиот час биде од четврток, од 16 часот, меѓутоа тоа не беше прифатено, се отиде од петок од 16 часот. Како психијатар сепак? Да, сметам дека луѓето може да издржат, дека луѓето во овие моменти може да ги направат сите оние работи кои што не ги правеле дома. Кога сме биле со многу обврски, кога сме оделе на работа, сега може да го искористат сите овие часови во учењето со децата, во една креативна настава, сите имаме интернет дома, имаме телевизија, има многу игри, значи кои што сме ги заборавиле од нашата младост, а нашите деца не ги знаат, кои што можеме повторно да играме Монопол, можеме да играме шах, можеме да играме наљути се човече. Значи, можеме повторно нашата енергија да ја насочиме кон многу позитивни работи. Може луѓето, сите оние алишта кои што сега не ни се потребни, ни се таложат во плакарите, да ги спремат, да ги исперат, па кој ќе помине вирусот. Членот на комисија, улогата на членот на комисија во тој штаб кризен или како да го наречам, или комисија е посилна од психијаторот. Така, да, во овој момент е посилна, затоа што како директор на Здравствен дом се грижам за сите 1200 вработени, тука се граѓаните и психијатрискиот дел ќе го оставам па за подоцна. Велам дека стравот е добар во овие моменти, меѓутоа стравот да не помине во една параноја. Стравот
лозија чува. За крај исто и уште едно прашање за двајцата. Денеска и ние во вестите, меѓутоа и на социјалните мрежи особено беше критикувано од страна на МПЦ идејата дека оние кои што сакаат да се причестат може тоа да го сторат, дека ќе внимаваат на мерките, ќе ги дезинфицираат иконите. Во православната вера, кога се зима причеста, се зима од едно лажиче, ние велиме, или од една чаша. Се испива тоа што треба да се испие. И од тука е, како доктор, прашањето и до двајцата е колку навистина има смисла тоа и зошто владата вели нека да се меша во работата на црквата, околните земји повикаат да тоа не се прави, да нема причеста, да нема собирање во црквите и великденските празници да се помина дома, пример Србија и Грција. Така, јас сметам дека овие великденски празници па ни следуваат и рамазанските, беше значи јасно ставот на владата дека ова година ќе ги прославиме сите од дома, така ќе придонесеме сите да го зачуваме јавното здравје, зашто само така може да придонесуваме луѓето, да им помагаме на тие што реално најмногу треба во случајот. Тие се постарите лица кои што се со хронични болести и сметам дека не е коректно тоа во овој момент да излеземе со такви тези, зашто реално целиот свет се сочува со ова пандемија, со овој непредвидлив непријател, јас би рекол, и затоа се покажа, еве, ние имаме примери и од Кина и од Италија, се покажа дека само еден е патот, единствен, за да ние може спречиме поголеми катастрофи. Тоа е само изолацијата и таа социјална дистанца. Ако почнуваат луѓето да одат по цркви или по џами, ние ќе не можеме да ја држиме да бидат луѓето на таа социјална дистанца и не дај Боже ќе ни се случуваат полоши работи, ќе ни се прошири болеста во поголем масовност и тоа би било искрено товар за здравствениот систем. Сите овие мерки, јас би пратил еден апел до сите граѓани, до сите гледачи што не следа, да ги почитуваме мерките кои што се во моментот во сила и така полесно ќе излеземе сите појаки од оваа ситуација. Само така може ние побрзо да му се вратиме на нормалниот живот. Вашето размислување во однос на тоа дека МПЦ никако не повикува да не доаѓаат на причеста, напротив, тие велат дека таа традиција нема после толку векови да ја напуштат, иако се наоѓаме во услови на пандемија. Сепак тоа лажичето колку и да личи вака дека ние не се шегуваме, туку навистина е така. Јас верувам дека ако не отидам во црква во петок, дека нема прави помалверник од некој што ќе отиде. Она што го кажа и докторот, независно за која религија се работи, меѓутоа сметам дека тие собирање треба да се забранат, да луѓето не одат, затоа што секој кој што верува дали од христијанска или од муслиманска или од било каква религија, својата почит кон Господ може да го покаже и дома. Не мора да отиде. Ви благодарам и на двајцата што бевте во студиото на Телма и одговоривте на нашите прашања. Емисијата ќе продолжи по рекламите со доцент доктор Христијан Костов, кој е директор на Градската општа болница 8 септември. Ќе зборуваме повеќе за ковид центарот во оваа болница, за интензивната нега. Разговаравме и со одговорните од одделот за интензивна нега кои што дадоа фрагменти од тоа како всушност изгледа лекувањето на најтешко болните пациенти со COVID-19. Затоа останете со топ тема и веднаш по рекламите. Повторно сме во студиото. Пред да започне разговорот со директорот на Градската општа болница 8 септември, доктор Костов, сакам да го видите интервјуто со асистент доктор Лилјана Малиновска-Николовска. Таа е одговорна за интензивната нега во ковид центарот во оваа болница, со фрагменти од тоа како изгледа интензивната нега на оние најтешко заболените од COVID-19, каква е грижата за нив, колку пациенти има, каква е нивната старосна структура, каква е заштитата на лекарите, видете од интервјуто во следните минути. Колку пациенти во просек имате на интензивна нега во COVID центарот?
Нашата интензивна нега брои 6 кревети и во моментот, за жал, сите 6 кревети лежат 6 пациенти кои се COVID позитивни и се со тешка клиничка слика и сите 6 се на респиратор. Многу брзо ги пополнивме, мора да кажам, тие 6 кревети. Имаме можност дополнително за отварање на дополнителни кревети, меѓутоа не се само респираторите, потребна е целокупна една опрема за дополнителни интензивистички места, кои во договор со Министерството за здравство се договоривме доколку е потребно и тие да се отворат. Значи ли тоа дека тие пациенти всушност мора да бидат ставени на респиратори? Затоа што јавноста некогаш навистина треба да се објасни што значи пациенти ставени на кислородна поддршка, а што на респиратори. Во нашата болница покрај интензивната нега постои полуинтензивна нега, каде што има довод на кислород и каде што примаме и пациенти кои им е потребна кислородна поддршка, меѓутоа се уште не им е потребен респиратор. Значи има и еден таков дел болницата. Постојат научни студии кои покажуваат дека во 90% пациентите умираат доколку се на респиратори, од тука прашањето колку тие помагаат и колку се всушност суштински и потребни. Знаете што, луѓето мислат дека респираторите се криви зашто пациентите умираат, меѓутоа пациентите се со тешка клиничка слика, па заради тоа им е потребно респиратор, а не дека респираторите се тие кои што ја влошуваат состојбата. Навистина во тој момент респираторот е неизбежен кога треба пациентот да го поставите. Инаку ќе го изгуби животот. Мислам, ние не ги поставуваме пациентите рано на респиратор, напротив, правиме одредени процедури со кои што се надеваме и некаде се успешни тие, кои процедури се доведуваат до подобрување на клиничката слика и за кои потоа не е потребно пациентот да се постави на респиратор. Меѓутоа за одредени пациенти тоа не е доволно како терапија. Која е просечната старост на пациентите кои доаѓаат на интензивна нега? За жал, во нашата интензивна нега имаме и помлади пациенти, значи двајца пациенти се, да речеме, не цели 50 години, другите се меѓу 50 и 60 и имаме двајца по возрастни над 70 години. Просечната возраст е некаде, би рекла, околу меѓу 55 и 60 години. Сите пациенти имаат коморбидитети. Значи имаат други заболувања кои исто така допринесуваат за влошување на клиничката слика. Значи ли тоа дека за жал овие пациенти кои починале биле пациенти кои што имале ваква историја на болести, па која што била можеби и причина за да се влоши состојбата? Не може се уште да се докаже кои коморбидитети, и значи не е докажано се уште и во научната јавност кои се тие коморбидитети кои што допринесуваат до влошување на клиничката слика кај пациенти со COVID. Каква е вашата опременост и заштитната опрема што ја имате како доктори и медицински работници? Кога беше кажано дека нашата болница ќе биде болница за лекување на COVID пациенти, како да кажам, сите бевме некако затекнати, бидејќи не сме биле досега во таква ситуација, меѓутоа нашата работа е таа. Ние брзо прифативме обврската, се организиравме следствено на препораките на Светската здравствена организација за користење на заштитна опрема, прво за обука на персоналот, потоа и за користење на таа заштитна опрема и пристапивме кон лекување на пациентите. Мора да кажам дека на почетокот сите ние бевме до некаде исплашени, меѓутоа сега би ја користила оваа прилика да изразам, навистина ми е чест и задоволство да работам со луѓе со кои што работам, започнувајќи од хигиеничарите до лекарите во нашата болница, кои што во исклучително тешки околности работат. Знаете што, не дека ние се жалиме, значи тоа е нашата работа, ние мора да ја работиме, но сите ние, ако ќе заврши нашата смена, мораме да си одиме дома. И сите ние имаме семејства дома, за кои што ние семејства сме загрижени, исто како и сите останати луѓе во оваа земја. Јас сепак им велам на вработените, во овој момент најтешко, и сите во тоа се сложуваме, верувајте, најтешко име на пациентите. Нас не е тешко, меѓутоа најтешко име на пациентите и на нивните семејства. Од почетокот кога започна
пандемијата, посебно обележувањето на нашата болница како болница за лекување на овие пациенти. Значи се направи се што треба за да се заштити здравствениот персонал. Сега за сега имаме сосема доволно заштитна опрема и сите навистина внимаваме да внимателно се заштитиме себе си, зашто повторно ќе повторам се заштитуваме и себе си и нашите семејства. Сега за сега имаме доволно заштитна опрема. Дали е доволен персоналот на интензивна нега, бидејќи како се зголемува бројот на пациентите, така веројатно и вас ќе ви биде потребен поголем персонал? Кога беше од Министерството за здравство, кога кажа дека тука кај нас ќе се лекуваат овие пациенти, ние се договоривме да од кога ќе се истрпат нашите можности, да ние се договараме со Министерството за здравство да ни помогнат во однос на персоналот. Сега за сега имаме доволно персонал, меѓутоа по протокол луѓето што работеле потребно е да се пратат дома, значи треба да дојдат други луѓе, сега тоа веќе ни истекува тој период на доволен персонал. Така да сме во контакт со Министерството за здравство и се надеваме дека ќе добиеме засилување. Се враќаме во студиото, овде е директорот на Градската општа болница 8 септември. Добро вечер, доктор Костов. Добро вечер. Видовме како функционира интензивната нега во вашата болница и одговорната за интензивната нега која што ни кажа за старосната структура и од бројот на пациентите. Меѓутоа, еве, колкав број на пациенти вкупно досега има со COVID-19 болницата 8 септември од почетокот кога почна да ги прима и колку смртни случаи се регистрирани? Така. Значи, согласно одредбата на Министерството за здравство и владата на Република Македонија, нашата болница, односно болницата 8 септември е ставена нели во на располагање на сите оние пациенти кои што ќе бидат позитивни на коронавирусот. Согласно таа одредба направено е нели еден акционен план каде што сите ресурси на болницата се ставени нели во корист на сите тие пациенти. Направена е внатра реорганизација на пациенти на целата на сите простори, на целиот медицински персонал, на целата опрема, лекарствата и целиот потрошен материјал. Значи, одредбата е официјалната е од 22 март, меѓутоа ние порано, уште од почетокот, примавме пациенти кои што се суспектни или ниско-високо суспектни или евентуално позитивни на коронавирусот. Можам да кажам дека од почетокот на оваа ситуација, од појавата на првите пациенти до сега, до денешниот ден, во нашата болница биле хоспитализирани и докажани вкупно 28 пациенти позитивни на коронавирусот, односно болни од болеста COVID-19. Од нив, значи, имаме 3 екзитуса и тоа во одделот за интензивна нега, значи после пациенти кои што биле на механички респиратор. Имате ли добра вест, дали имате излечени со негативен тест? Денес имаме првата, да кажеме, добра вест. Тоа е едно млада девојка, 26 годишна, со диагноза психолошка, значи од психијатриска диагноза. Беше префрлена од клиника за психијатрија како сомнителна за за коронавирус. Направено е тестирањето и утврдено е дека е позитивна и кај нас беше прилика 10 дена. Направени се после 10 дена, 2 последователни теста, кои што беа негативни и денес е испишена на домашно лекување. Значи, тоа е една првата, да кажеме, добра вест од кој што била позитивна, па сега нели добивме 2 негативни теста. Во главном тие клиничката слика беше релативно слаба за лесна пневмонија и слично. Да, вашата колешка докторката кажа отприлика која е возраста на пациентите кои се наоѓаат на интензивна нега. Кажа и дека има во моментов 6 кревети кои што и 6 пациенти на интензивна нега, меѓутоа дали има капацитет болницата за зголемување на бројот да прими на интензивна нега, што се однесува и да број на кревети и респиратори, но и другите сите тие апарати што се потребни за поддршка на пациенти кои што треба да дојдат на интензивна нега. Така.
Значи ние будно ја следиме секојдневната состојба, значи за заболените од коронавирусот. Во зависност од тоа колкав број ни доаѓаат пациенти од воглавном од Скопје и околината, меѓутоа и од целата република. Во зависност од бројот што ќе ни пројде, што ќе се јави во тријажниот центар, така и ние капацитетот од болницата го прошируваме во корист на тие пациенти. Значи почнавме со 1/3 и сега еве можам да кажам дека околу 70% од капацитетот на болницата е во служба на оваа болест. Значи што се однесува за интензивното лекување, значи ние имаме околу 15 сега во моментот респиратори, имаме 6 пациенти кои што се позитивно докажани и се на респираторни машини. Меѓутоа во интензивниот дел, кај што би требало да кажеме карантински дел, кој што е одвоен за пациентите позитивни на коронавирусот, има вкупно 16 места, значи со сите апликации, довод на кислород, на компримиран воздух, кај што би можело да се постават респиратори. Вкупно во болницата има околу 50 такви места, значи доводи на кислород и за компримиран воздух, кај што би можело да се постави респиратор. Значи сега за сега е, да кажеме, еден мал дел од капацитетот искористен. Тоа значи дека ова се респиратори што веќе ги има болницата и доколку е потребно вие имате доволен број или ќе побарате од Министерството за здравство да ве доопреми. Каква опрема користите? Гледаме дека оваа опрема и кревети се нови, веројатно и пред COVID-19 предпоставувам постоеле, меѓутоа еве што со оваа опрема што така овие опремата во главном е, да кажеме, купивме нешто дел нова опрема последните 2 години. Нешто имаме нови респиратори, кревети, нели. Меѓутоа сега за сега немаме потреба од поголем број на респиратори, меѓутоа сме во добра корелација со Министерство за здравство и во колку има потреба, значи веднаш би се донеле уште не знам колку било во зависност од бројот на пациентите, би се донеле нови респиратори и би се поставиле во следните простори кои што би требало да бидат за тие пациенти. Сега за сега капацитетот само 6 пациенти, имаше малце повеќе пациенти, меѓутоа сега за сега се само 6, како што рече докторката. Добро да има помалце. Она што ме интересира, дали е доволен бројот на персонал во интензивната нега на ковид центарот, а вие имате и други интензивни оддели кај што не се болни од COVID-19, затоа што не е лесно и не секој може да ја работи работата во интензивна нега. Потребна е 1 година обука за добра медицинска сестра, да кажеме, на интензивна нега. Како стоите со персоналот во овој дел и дали ќе побарате помош од Министерството? Така. Ние во последниве 2 години имаме голем број на вработување на средномедицински персонал. Значи, бројката ни е над 100, да кажем, медицински сестри и болничари. Нели, прво, тие кои ќе влезат во болницата, дел од нив се едуцирани, мислев во практична смисла на зборот, меѓутоа во делот на интензивно лекување, тука малце, значи, едукацијата на тој персонал му е потребно малце повеќе време, за да дојде, за да ги добие сите они скилс, оние рутински, нели, потреби кои што се неопходни за тоа, за пациентите на интензивно лекување. Имајќи во предвид дека имаме 3 интензивни неги, значи една хируршка, една интернистички и една имаме на неврологија. Сите во главном, значи што се дел од тие интензивни неги, се направени неколку групи кои што доаѓаат во смени, значи во да, и протоколот е таков дека тие мора да имаат одреден протокол, колку дена доаѓаат, колку остануваат. Според протоколите, више се спроведени протоколите и во почетокот, нели, додека да се спроведат протоколите, сега више се внесени и сите медицински лица, значи дејството нивно се одвива според тие протоколи, односно што се однесува, нели, на заштитните средства, точно се знае кој е медицинско лице, во зависност кој дел од болницата е на работа, значи си ја носи својата заштитна опрема. Да, меѓутоа е заштитната опрема. Вие сте болница со околу 1000 вработени.
Можеби тоа се само во одделот на интензивна нега. Дали има доволно број на опрема, затоа што еве ние ја покажавме оваа опремата за здравствени работници, нормално дека сите не треба да бидат вака облечени како што се тие во интензивна нега што ги видовме на снимките што ни ги испративте, туку и со помала заштита, меѓутоа еве дали овие услови ги исполнувате и дали има доволно? Значи, ние ги имаме протоколите според Светска здравствена организација и според протоколите Министерство за здравство, кои што секојдневно сме во нив со една корелација. Точно, значи ги имаме протоколите и точно се знае кој од медицинскиот персонал во кој дел и каква опрема носи. Значи едни што носат што се во триажниот дел, значи тоа е приемниот дел, значи тогаш е едно ниво на заштитна опрема, во колку е некој оддел кај што се суспектни од ниско суспектни со лесна клиничка слика, значи тие се со друга заштитна опрема и еден дел кој што се кај позитивните докажани, тогаш се со највисокото ниво на заштитна опрема. Значи све се спроведува според стандардите и протоколите на Светската здравствена организација. Во однос на опремата, значи можам да кажам дека сега сме добро снабдени со заштитна опрема. Значи начинот како ги добиваме, да кажем некој збор, заштитната опрема, значи нешто добиваме на тендерска, значи процедура, добиваме дел од Министерство за здравство кои што имат залихи и во случај кога немаме ни се намали бројот на некој дел од таа заштитна опрема, тоаш имаме достава од нив и сакаме да изразам едно заблагодарување на голем број на приватни фирми, на поединци кои што ни донират голем број на таква заштитна опрема. Најразлични, значи, дали било тоа скафандер или... Дали имате заразени? Јас мислам дека дали има заболени од 8 септември медицински работници? Имаме, значи, тие се... Не, дали во персоналот, дали има доктори или медицински? Имаме една медицинска сестра и еден болничар од одделот за инфективни болести. Тие се позитивни уште пред 3 недели. Значи, тие се на домашно лекување. Немаше потребна, нема некоја изразена клиничка слика и беа ставени на домашно лекување. Имате податок дали заболеле од пациенти или од надвор? Видите, тоа не се проширил тој кластер потоа за среќа? Тоа не можеме да, значи тоа беше уште веќе има 20 дена. Значи веројатно они не сум запознат дали треба да им се направи ново тестирање, после 15-тиот ден се прави ново тестирање да се види дали станале негативни. Меѓутоа некоја клиничка изразена клиничка слика нема и беа на домашно лекување, тој протоколот за домашно лекување како што го рече пред мене колегата, значи самоизолација и све друго што следи. Оно што е кај вас специфично што вие примате пациенти од цела Македонија. Вие сте триажен центар, што значи дека некој ако се чувствува навистина лошо, брзата помош и од друг град ќе го донесе кај вас. И сега колку вие успевате и во тој триажен центар мора да ги сите случаи да ги поделите на високоризични, нискоризични или луѓица што не се болни, меѓутоа сите мора да ги обслужите. Било да се работи со заразен од ковид или не. Имаме ние минатиот пат ни дадоа вашите доктори и фотографии, на пример кардиолозите мора да оперираат без оглед дали има тест или не, ако има срцев удар, тој мора да го оперира од било кај да е дојден пациентот. Така. Значи кај нас во главном доаѓаат брзи помош итни случаеви од цела Македонија. Во главном, во колку е потребна некоја хируршка интервенција, било каква хируршка интервенција или медицинска некаква интервенција. Значи, во најголем број, најчести ни се инфарктите, кои што е од суспектните подрачја, или тие што беа карантински подрачја, како што беше Дебар, Куманово, сега Прилеп. Значи, ги обслужуваме сите тие пациенти, во колку е животозагрозувачка, значи, ако е проблем од животозагрозувачки, и во колку доаѓа од суспектно подрачје, а немаме резултат дали е позитивен или негативен, во тој случај ние го третираме како да е позитивен, ја извршуваме хируршката интервенција или било која медицинска интервенција, во колку е инфаркт или стентирање и слично, и после тоа му се зима бриз и во колку е негативен, тогаш се префала
чекаме уште еден бриз, нели, за 24 до 48 часа и во колку е негативен се носи на оделот кај што е, нели, кај што да кажеме се негативни. Дали имате проблем со другите здравствени центри, например, ако ви доаѓаат граѓани од други градови, а на тоа подрачје има можеби услови некоја друга болница да ги прими? Или пак сите сметат дека мора да дојдат кај вас за да може да се направи триажата? Па вака, значи пошто сме ние одредени еве како центар, да кажеме, за тие пациенти, во тој случај заради заштита на сите други пациенти кои што не се суспектни, нели, немат епидемиолошка анкета за можност да бидат заразени од коронавирус, заради тоа се носат кај нас, пошто ние сме како еден вид триажен центар, значи ние ќе ги прифаќаме сите тие пациенти, уште на самиот влез, нели, целата таа процедура епидемиолошка, значи да не ја објаснувам, со температура, со епидемиолошка анкета, клиничката слика, и целта е да се заштитат по другите центри, значи сите оние други пациенти кои што еве не дошле на ваков или не таков начин во контакт со заболен од коронавирус. Колку брзо ги добивате резултатите од тестовите, затоа што бисевите се земаат кај вас во болницата, доаѓаат екипи, меѓутоа колку долго и дали воопшто дали чекате на резултат и кој ги прави анализите на тие тестови, сепак се работи за болница, предност има порано во институтот болниците, дали се уште е така или одите во некои други така, еве, јас сакам да се заблагодарам на колегите од институтот и од Центарот за јавно здравје, кои што, да кажеме, ние сме на првиот пиедестал, значи први сме на изработката на тестови, пошто кај нас, нели, доаѓаат пациенти со секаква патологија и многу ни е битно да знаеме дали пациентот е позитивен на корона или е негативен. Во главном за отприлика 12 до 24 часа добиваме резултати, каже речи, за сите пациенти. Процедурата е таа што ние имаме наши екипи внатре, кои што се обучени да земат бриз, значи со целата полна заштитна опрема. Ние го земаме брисот, имаме соодветни, значи, нели, епроветки, значи брисеви со медиум и вршиме исто транспорт до Центарот за јавно здравје, кај што ги оставаме, значи 24 сати, нели, од денот, без разлика дали е викенд или не, значи секој дневно се земат брисеви и се праќат во центарот, од прилика 12 до 24 часа добиваме резултати. И за крај, мислите ли имаме добра соработка, сакам да кажам. Дали ќе можете да одговорите на потребите на сите болни, затоа што знаете како е, имаме и такви пораки дека некој не бил примен, а дошол од друг град, некој не можел да биде прегледан, а имал некоја друга болест, некој бил препраќан од друга болница, затоа што тие лекари, ваши колеги, сметале дека само кај вас треба да дојде и слично. Да, се вака, пошто сме, да кажеме, официјално, нели, болница за корона-19, така, нели, сме означени сега за сега. Меѓутоа, проблемот е што кога ќе дојде некој пациент кој што нема епидемиолошка анкета, значи доаѓа од некој друг град, во тој случај кај нас ние ги примаме во главно. Меѓутоа, подобро е во колку нема епидемиолошка анкета нели подобро е да се биде префрлен на клиника или во некоја друга болница кај што би можеле да му се заврши таа хируршка услуга. Меѓутоа ние во главно ако дојде некој таков пациент го примаме и му извршуваме таа хируршка интервенција во колку е потребно. Повозрастните се сеќаваат на се што поминало во времето кога се викаше воена болница, па сега 8 септември. И јас колку што се сеќам, тоа беше болница каде што беа примени пациенти од авионски несреќи кои беа во Македонија во 2001 година. Исто така, за жал, таму беа примени пациенти. Ласкарци беше несреќата во која што ви одговоривте на задачата. Практично целата болница како што е направена, всушност дали ви дава предност од времето во Југославија кога била правена да одговори токму на една и ваква пандемија. Може да кажам дека на некој начин можеби имате и среќа што сте директор на болница која што била така уредена од почеток кога се градала. Да, јас еве да ви кажам, значи не е само нели до болницата, многу е битно персоналот внатре. Значи
стручноста на персоналот. Значи овде во болницата има доктори високопрофесионални, има средномедицински кадар кој што е високопрофесионален. Значи болничари се, да не заборавам некој, нели, имаме околу 1000 луѓе кои што активно земаат учество во секојдневната работа, нели, на болницата, во згрижувањето на пациентите. Сметам дека болницата, благодарение, нели, на персоналот, на сите вработени, активно земаат учество и успешно ја завршуваат работата. Секако дека има предност дека таа порано била војна болница, веројатно, нели, има и останато и од самиот дух на тогашното секојдневие на тие вработени во тек на, нели, на војската. Меѓутоа, како што спомнавте, голем број на несреќи што се случиле биле овде во болницата. Најсвежо ни е Ласкарци, кај што ни ги дојдоа, нели, голем број на повредени, околу 40 пациенти, и за среќа се заврши се во најголем ред, немавме некои смртни случаеви. Ова е нов предизвик, кој што е една комбинација од хируршки интервенции и едно инфективно заболување, кој што за голем број на доктори, да кажеме, и не многу познато. Меѓутоа, јас сметам дека со добра реорганизација, благодарение на началниците што ги имаме во болницата, на менеджментот, на главните сестри и да не заборавам некој, активно мислам дека се справуваме со целата оваа ситуација. Директор, ви благодарам што бевте вечерва во топ тема. Ние видовме и како работи и интензивната нега во ковид центарот. Се надевам дека ќе имате помалку пациенти и повеќе добри вести и излекувани случаи од COVID-19. Благодарам јас што ме повикавте и вака што добивме некоја слика од прва борбена линија што се вика со овие пациенти. Останете на програмата на Тилма, вестите се во 21:30. Од мене имајте пријатна вечер.